Добре дојде во студио за актерот Питер Арсовски. Добре ден. Вие ја добивте наградата за животно дело 11. октомври. И тоа е признание не само за вас, секако дека не го доживувате тоа признание исклучиво дека е ваше, тоа се разбира дека е за Македонија, во смисол за македонското општество кое препознава квалитет, кое препознава да ги награди најдобрите великаните. Се согласувате ли? Тоа е тоа прашање која ја разбрав дека ја добив наградата. Прва мисла ми беше колку тоа ќе одзвори вака како што го кажувате вие, значи заслужено, а така и би. Значи сите луѓе што ми се јавија беа над 1000 по социјалните мрежи, а и што ме среќаваат дека конечно или заслужено. Да. Значи ни еден досега не рече дека е тоа еве да речеме партиска награда. Нели? Да. Не е чудо затоа што последниве 10 години бевме сведоци да имаше такви случаи, да се доделуваат и партиски награди. Веројатно поголемиот дел од тие случаи биле партиски. А кога се работи за мене, бидејќи јас имам лошо искуство баш од тој еден партиски прогон од ВМРО ДПМН. И па тоа ми е прашањето, да се врати еве тркалото на времето, так, историјата. Вие секако дека не би сигурно, не може би, но сигурно не би добила оваа сигурно награда, заради тоа што Груевски груевизмот си живуваше со вас на најбрутален начин. Не само преку лустрација, не само преку вашиот активизам, туку навистина со вашиот живот. Па се измислуваа разни овај прикази за лустрација, па дека сум го кодошел исто Шишко. Да. Та, тие дамки не се бришат, тие пулканици не можеш да ги бришиш никогаш. Мене ден денес ми се случува некој од улица скришно, нели, никој не излегува да ми го каже тоа во лице, да викне кодош или да се јави на социјална мрежа, овај на Facebook, да ми го плесне тоа во лице, но затоа и не очекував да барем од нивна страна да биде тоа примено така како што беше примено, но морам да ви кажам за волја на вистината, ни еден, ама ни еден. Мислам, ние се знаеме, од таа страна не рече дека е партиски и дека е незаслужено. Да, добро. Околу, го споменавме Шишков, вие ја добивте, го добивте тој процес. Да. Сега, кога правите некаква ретроспектива, како гледате на целата ситуација? Знаете, како, на таа лустрација која велите дека на вистина била тешко сте ја доживеале и ја чувствувате сепак како дамк. Како не? Се едно дали тоа што не сте виновен. Па знаете што, не само што имам пријатели, туку јас имам и деца. Моите деца прво, не знаејќи што било и како било нормално, да ме прашат што е тоа, што си правил, за кои служби си работил, кого си кодошел. На тие прашања прво требаше да одговорам, а потоа да се влечкам по судови и да ги тужам истите тие кои што излегоа во име на партијата, а кои потоа, и ако им понудив да ја повлечам тужбата, а да излезат, да кажат, да се извинат и да кажат дека не е вистина и покрај потврдата што ја добив од Томе Аджиев. Да. Гледате како се враќа вистината, сега е тој. Сега тој е на обвинителна клупа. Што нарачувал ова. Ќе биде, претпоставувам. Така да, ова, и таа понуда ја одбија баш затоа што не сака да излезат и да се демонтираат себе си. Ним им беше важно да залепат етикета, отколку потоа да се извинуваат како доблесни и луѓе, и партија, и дружини, како да го наречеме тоа. Се уште Миленко Неделковски не можат да го најдат, да ја наплатат казната, бидејќи пресудата е извршна, он треба да ми плати и оштета и да плати судски трошоци. Тој си има своја емисија, ние ја гледаме секоја недела таму, како му платјат, како оваа држава мижи пред факти дека некој си не платја данок за некој надоместие, сигурно он има надомест за таа негова емисија, како се вика таа ноќе, помноќни. И не може да го најдат, мојот извршител не може да го најде, јас не можам да си ја наплатам казната, но тоа е се во, како се вика, во служба на се уште
живиот дух на ВМРО ДПМН. Да, ајде околу тој жив дух, како гледате на сегашната политичка ситуација, кога тој жив дух, како го нарекувате, на груевизмо, значи груевски, мицковски, ја трескаат на маса, ги трескаат вратите пред меѓународната заедница, не само пред власта, туку и пред сите прогресивни луѓе во Македонија, кои се за уставни измени, кои се за влез во ЕУ и НАТО. Мислам дека новата власт имаше илузија дека тоа не е толку длабоко, како што е. И они многу вешто, бидејќи имаат искуство од тие 15 години, колку се на власт, 13 години, имаат силно искуство како се манипулира и како се владее со одредена ситуација. И тоа многу вешто го користат затоа што сегашната власт е зафатена или приоритет и е влез во НАТО и европската интеграција, и договорот во Преспа да се спроведе. Тоа значи дека се наоѓа меѓу два огна, бидејќи во исто време сака и да спроведе една правна држава, значи да проработи правдата, а во некој случај, како што видовте, пред судовите се наоѓаат сите, вклучувајќи го и Груевски, сите екс функционери водители и функционери на ДПМН. Јас тврдам дека целата ова ујдурма и циркус и подигрување и со меѓународната јавност и со Македонија е само за да се добие амнестија и да се ослободат неколку души. Да, не можат сите се разбира. И сега оно што е евидентно е таа примамливост за амнестија. И ние го слушнавме примерот Заев, кој во некаква христијанска обланда би ја нарекла, не говори за амнестија, но за помирување, за простување, за подавање рака. Кој е вашиот став? Како гледате на понудите за помирување, на понудите за амнестија, понудата за амнестија не беше дадена од Заев. Не. Јас гледам сосема обратно. Mm-hmm. Јас не би понудил никакво помирување, затоа што тоа е илузија. Такви помирувања се невозможни, бидејќи низ години се докажа дека ни една не рака, прст не прифаќаат. И они не се подготвени на никакво помирување. Они се подготвени на пазар. Значи, ако сакате да поминат измените во Уставот. И ако сакате да поминете, помине преспанскиот договор, ќе ги амнестирате Груевски, Мијалков, не знам, Гордана Јанкуловска, уште неколку души, и тоа точно се знае. И мислам, испод тепик така се, веројатно се нуди тоа. Ова на изјава на премиерот Заев е дадена во собрание како повик повеќе за оние кои што се се уште има помалку доблест или кои се во состојба да можат да гласаат. Кои се колебаат, веројатно. Меѓутоа, јас мислам дека таму постои многу посилен корен. Тоа се хипотеките кои што тие ги имаат подпишани. И тука нема никаков разговор околу тоа. Вие гледате колку се они едногласни и еднодушни. Таму е силна заканата, дека ќе одмазата ќе биде страшна, и дека некои од нив, ја не тврдам за сите, имаат подпишано големи хипотеки. И тука не станува, јас не верувам дека било кој ќе подпише од нив. Затоа што после владење на една мафијашка група, на една мафијашка влада, траговите се огромни. Таму не го правеле они сами тоа. Тоа се било организирано. И вмрежени во целото општество. Да видите. Гледате дека со судовите се уште владеат судии кои се корумпирани, кои правеле ова местенки, кои давале на судии предмети и им кажувале како да ги водат тие предмети, како да ги решаваат. Вие гледате дека до вчера во јавното обвинителство беше тој Зврлевски и тој и ден денес таму. Да.
Добро. Ајде околу културата, оваа разочараност и девастацијата на целото општество во време на гројвизмот, кој ја втурна всушност Македонија во еден вид на културен геноцид, не само со Скопје 2014, иако тоа беше всушност печатот на тој геноцид. Како гледате извлекување сега во оваа состојба? Ниту еден споменик не е тргнат, освен славното ќосе пред судовите, и тоа е се. Што жал, треба да стори ова власт? За жал, културата за левата страна од нашиот политички живот секогаш била монета за подкусурување. Значи, за задоволување на потребите на или амбициите, или местата на... На партиските челници, так, кои прават некако видна трговија со министерската функција. И на коалиционите партнери. Да. Така да, овај, за жал, сега културата е во ќоше и оставена е сама да се снаоѓа. Со тие сили што ги има, уствари, таа дури и малце ретерира, баш затоа што се сменија некои луѓе таму, мислам, дојде до смена до министерот, дојде до смена... Мислите на Ала Ѓозовски, кој мораше да се повлече заради коалицијските пазари? Целиот совет, кој што имаше импресивен, не само број, него импресивни личности во тој совет, е сега тргнат на страна. Јас мислам дека дури не се гледа негова потреба. За да можеш да владееш, да ја кренеш културата од она дно во кое што се најде, мораш да имаш добри советници од струката. Кои што ќе те, не може министерот да знае се. Добро, Ала Ѓозовски тоа го правеше. Со новиот министер, дали имате вие некакви контакти? Јас бев член на Советот. Добро. Ме прашаа дали би членувал повторно во новиот Совет, но новиот Совет се уште не е... Колку е веќе новиот министер, колку е... Неколку месеци е. Да. Новиот Совет не е конституиран, не е свикан. Воопшто не сме свикани. Се случуваа некои работи кои што... Мене не ми беа јасни околу поставување на директори во театрите. Тоа на некој начин се гледаше да се поправи. Знаете за случајот со Драмски театар, каде што реагираше Сања Арсовска. И, за жал, мораше да дојде до една таква реакција за да дојде до исправка и да се избере најдобриот човек таму, да, моментално. Така беше и во МНТ, еве сега е таму Симона, и луѓето се обидуваат да тргнат институциите и да работат она што е нивна работа, значи да се прават представи. За тоа треба подршка. Министерството за култура Ја имате ли таа подршка? Ја немаме. Добро? Ја немаме. Што значи таа подршка? Како вид на подршка вам ви е потребна? Прво, материјална подршка, да се дадат средствата, да се дадат тие што се наменети за материјално работење, да се дадат за представи, за материјално работење. За што се даваат, всушност? Се даваат за поправки, за грешки кои што се направени во изградба на театарот. Во предходната влада? Така е. За долгови кои се уште борени. Се плаќаат цеховите и поразите од предходното време. Добро? Така е. И криминалите за кои всушност постојат истраги. Точно, постојат истраги за криминалите. И тоа се пари кои што треба да се вратат. За да можеш да очекуваш од нов директор, тој што си го поставил, да работи како што треба, треба да му дадеш некаква си позитивна нула. А ти му даваш долгови кои што треба да ги врати, а не му додаваш средства со кои ќе ги врати тие долгови, за да може материјално да почне да функционира. Што така? Тоа има долгови, кон представи кои што се направени веќе, да се платат автори, да се платат режисери, да се платат актери кои што играат во тие представи. Така да не ви говорам за дека театарот е во една наистина незавидна положба што се однесува до функционирање на, за представите, немаме декорот каде да го ставаме. Ако дојдете во МНТ, ќе видите дека декорот е доле по подруми и по гаражи. А од другата страна,
звъри празен музеот на ВМРО. Да, да. Там ври од народ, ври од посети, се уште лагите се шират меѓу учениците, автобуси доаѓаат од провинција. Нормално, ова водени од се уште не тргнатите директори од училиштата или учители. Да. И доаѓаат и гледаат таму, што влезете во музеот, па ќе видите, е грозно. Тоа се лаги. Тоа е измена на историјата. И никој ништо не прави. Тој музеј треба да се затвори, еве јас кажувам. Треба да се затвори и да се предимензионира, да се преправи во нешто, да биде некоја корисна просторија. Ова е само лага. Добро. Помина предолго време, колку што можам да резимирам, а од сето ова што го кажувате, значи предолго време на владата на Заев, на нивното владење, и постои разочарување кај вас во еве во сегментот на културата, но и за овие други теми кои говоревме. Јас би бил лош член на СДСМ ако би молчал. Позната е она синтагма, нели, ценете го нови пријател кој ве критикува. Немојте да му верувате на оној што ве фали. Значи има многу работа. Многу работа и можам да кажам горцум што и Заев и Министерството за култура реагира на овие забелешки и не само мои. И ја спомнав Сања реагираат, но мислам дека централната тема, жижата на или фокусот на нивната работа е се уште ова галиматија со ова неразбирливо ова агонија која постои не се знае до кога Билјана они ќе терат со ова дали и одењето и мораше ли да одиме морали до крај да одиме морали толку да се и наетиме и да дозволиме еден грст криминалци да ја држи целата земја во заложништво. Добро, јас благодарам за ова интервју. Благодарам и вам. Фала.